бил запален автомобил? Значи ноќеска. Околу 4 сати имаше бука на улицата, пошто е мирна улица, во мирен кварт на градот. Пожарна која што ефикасно дојде и полициски службеници. Од таа бука, па семињајќи се утврдив дека се работи за возило запалено. Освен материјална штета, не, фала Богу. Освен што се соседите потресени, затоа што тој кој што го направил овој чин е очигледно социопат. Не направил увид во тоа дека има прозори од куќа во која што луѓето спијат. Нивната вознемиреност е, да кажеме, поголема жртва него што е автомобилот. Вам ви јави полицијата? Не, се симнав сам, затоа што е мирна улица. Значи нема таква бука во 4 сати. Не е настан кој што е вообичаен. Па бидејќи имаше чат, се симнав да не треба него се помогне. Се сомнивате ли на некој? Видите, има еден процес против кој што се води во обвинителство, односно има поднесено пријави. Карактеризирани се сите тие заради тоа што во интерес на истрагата ние сме дали изјава дека не може да кажуваме понатака. Се работи за злосторничко здружение, кое што е здружение, има повеќе од нив. Пред неколку дена ние имавме пресуда во наша полза и извршен е одреден имот во наша полза. Сега дали тоа може да се поврзи или не може, јас ќе погрешам. Само кажам дека други некои работи немаме. Напротив, пред неколку дена финансиравме за операција за стран човек. Немам некои посебни личности кои што би можел да ги посочам, освен оние кои што се, може би во јавноста познати, кои што ги окарактеризирале други институции како злосторничко здружение. Се надевам дека на тоа здружение после референдумот ќе му дојде крајот. Со промените кои што ќе ги имаме, заради тоа што друг вид на законодавство ќе треба да се слуша во оваа држава. Имало ли очевидци на настан? Има очевидци, значи едниот сосед кој што се разбудил исто со буката, потврдува дека човек маскиран со запалива некоја, не знам, материја, направа, бил свртен кон колата и бегал. Сега ќе полицијата на увид, ќе биде тоа процесирано спо сите правила кои што важат во оваа држава и закони. Имало експлозија? Имало експлозија ситна, значи од некаква не е експлозивна направа. Предпоставам дека тоа некоја шиша со бензин која што пукнала само од себе. Не е тоа експлозијата, значи не е таа која што треба да се посочи, се посочува значи бензинот кој што направил штета на возилото. Прва реагирала против пожарната бригада, која против пожарната бригада била тука за неполни, соседите ја викнале, била за неполни 3-4 минути. Секој од 6 на службениците кои што биле во против пожарната. Значи они ефикасно реагирале, да не биле они, ќе имало тоа е таа социопатската структура на извршителите. Ќе имало пожар во станот кој што е на приземје, кој што можел да биде опфатен со девојката затворила прозор, како што и дале нападствија пожарникарите и за среќа нема други, освен чувството, нели, нема некои други материјални штети. Има и колатерална штета во вашето? Има, да. Има тие што се паркирани, па повторно видите, за да направите ваков чин, треба човек малце да не е нормален. Социопатијата не е некоја работа која што може да ја препознаете. Тој што го направил тоа, тој не размислува. Да, има. Има и на градежна фирма, има и штета на објект, има штета и на друго возило. Го видовте вие што е, се тргна човекот, затоа што имат работни обврски, нели? Нормални луѓе во нормална улица, со ненормални извршители.